Една проверка на пасош, помалку ред за чекање, но и поголема посветеност на граничните служби за безбедноста меѓу Македонија и Косово. Од денеска принципот на One Stop Shop почна да се применува и на македонско-косовската граница на преминот Блаце-Елесхан. Но ова не е само техничка придобивка за граѓаните и бизнисот, туку и најдобар доказ за зајакната меѓусебна доверба меѓу двете држави, како и јасна определба за интеграција на Западен Балкан со отворени граници кон Европската Унија, согласни се владите на двете држави. Оваа граница која досега значеше пречка, од денес станува символ на модерноста, интеграцијата и регионалната зрелост. Драги пријатели, ние не ја градиме само инфраструктурата на граничниот премин, ние ја градиме инфраструктурата на меѓусебната доверба. Историјата често пати не учеше преку поделби. Денес решивме да бидеме генерација која ќе учи преку поврзување. Денешниот ден ќе остане забележан како ден кога одлучивме дека иднината почнува овде со еден пасош, со едно застанување во две држави кои гледаат во иста европска насока. Ова е време да покажеме лидерство, а не виктимизација, соработка, а не поделба, визија, а не носталгија за минатото. Бидејќи Балканот е Европа, Балкан заслужува да биде дел од Европска Унија, не како товар, туку како додадена вредност. И косовскиот премиер Курти вели дека освен инфраструктурно поврзување, ова е голем чекор во добрососедските односи. Инициран во 2000-те години иницијацијата на заеднички граничен премин во Блаце со по концептот влез-влез е пример за еден конкретен и практичен пример и знак за поголема доверба помеѓу нас. Се надевам дека ова ќе биде придружуван со најскорошно завршување на автопатот Скопје-Блац и тунелот Призрен. Два суштински проекти кои што дополнително ќе ги зајакнат поврзувањата помеѓу граѓаните и бизнис. Низ сите три гранични премини кон Косово лани поминале над 5 милиони граѓани, од кои 4,3 милиони се токму низ граничниот премин Блаце-Елесхан. Целта е јасна, побрзо, поедноставно и побезбедно преминување на границата. За патниците тоа значи една проверка наместо две, пократко чекање и подобро искуство, а за службите поефикасна работа, подобра координација и посилна борба против незаконските активности. Ова несомнено е рефлексија на нашите заеднички аспирации за отворени граници, но и безбедни граници. Форматот на граничен премин со само едно застанување сега е успешно реализиран со Република Албанија, а убеден сум дека исто така ќе биде успешен и со Република Северна Македонија. Токму државниците од двете земји имаа прилика први да го поминат преминот само со една проверка. Катерина Нешкова, Сител телевизија.